Bravo. Ти зашо не ядеш? Не ми сяде мене. Мене ми е кейф ти да си задоволен. Така, значи, бе. Поштовање малце, аз сум клана фамилија, аз сум пачавра. Поштоеш све, ама ваква печушка до сега не си направил у живот. От кај ти е рецепто? От еден на Роман. Роман, мислиш кувар, така? Кувар. Не бе, од Роман. Каков Роман? Роман. От Агата Кристи.